Истокот ги санира последиците од силното невреме што во вторникот го зафати регионот. Најпогоден беше Штип, каде силниот ветер оштети повеќе објекти и инфраструктура. За целосна санација на кровот на основното училиште Ванчо Прке ќе бидат потребни околу 1 милион денари, додека пресметката за реконструкција на оштетениот кров на клиничката болница сѐ уште се изработува. На клиничка болница во Штип е направена првична санација на оштетениот дел од кровната конструкција, со цел да се спречат дополнителни штети при нови врнежи. Во тек е отстранување на шутот, а поради работите привремено е променет пристапот на возилата и пациентите. Пациентите со скршеници сѐ уште се препраќаат по другите здравствени центри. Колку ќе чини целосната санација, дополнително ќе биде познато по завршување на проценката, информираат од Штипската клиничка болница. Во меѓувреме, граѓаните ги пријавуваат штетите предизвикани од невремето, а општинските комисии се на терен и вршат проценка. Штети има во повеќе општини во источниот регион, каде силниот ветер корнеше дрвја и кровови. По завршување на проценката ќе биде позната колкава е вкупната штета. Само во Пробиштип досега се пристигнати над 100 пријави од граѓани. Најголемиот дел од нив се однесуваат на оштетени кровови на куќи и помошни објекти, како и гаражи, настрешници, фасади, оштетени возила. Евидентирани се и одредени оштетувања на јавни објекти и институции. Службите се на терен и санацијата на овие оштетувања е во тек. По пожарите минатиот месец, кога во источниот регион изгореа стотици хектари површина, сега општините се соочуваат со нов предизвик – санација на штетите од невремето. Проценките на терен продолжуваат, а допрва ќе се утврдува вкупниот обем на последиците што ги оставија пожарите и невремето.